Комисијата за утврдување и процена на штети настанети од природни непогоди и други несреќи при Советот на Општина Струмица го изготви извештајот за висината на штети од невремето на 7.7.2018 година. Истиот ќе биде даден на усвојување на следната седница на Советот на Општина Струмица. Извештајот се однесува на штети од невремето, пороен дожд, град и силен ветер, што зафати дел од територијата на Општина Струмица, а најмногу во атарите на населените места Мурдино, Сачево и Дабино. Според информациите што ги добивме од Управата за хидрометеоролошки работи, во тој ден, во период од 13 до 14 часот, за неполн час наврнале 33,7 литри на метр квадратен дожд. Уште во текот на следниот ден од невремето, комисијата излезе на терен да направи првична процена на штетите. Констатирано беше дека станува збор за големи штети во земјоделието и деловно на мал број градежни објекти и согласно Законот за заштита и спасување, според кој комисијата има надлежности, веднаш беа преземени соодветни мерки и тоа. Изработка на формулар барење за утврдување и процена штета. Ангажирање на лица кои што во отворени пункти во населените места Муртино, Сачево и Дабиле ги доставуваа образците за пријавување на штета до имателите на имот што имаше претрпено штета од невремето, како и пријав на документацијата за пријавување на штета. Истовремено, во зградата на Општина Струмица беше ангажирано лице кое што ја примаше документацијата за пријава на штети од останатите места во Општина Струмица. Вкупно беа прибрани 358 барања за утврдување и процена на штета, од кои 244 се од населено место Муртино, 61 барање од Сачево, 44 од Дабиле и вкупно 9 од останатите населени места во Општина Струмица. Заради брзо и ефикасно извршување на законските утврдени задолженија, беа формирани 3 стручни подкомисии, од кои 2 за земјоделие и 1 за градежништво, кои непосредно на терен вршија процени на штетите на секоја земјоделска парцела и градежен објект што беа пријавени како оштетени. За секоја пријавена штета беше направен поединичен записник, како и табеларен преглед на штетите, од кои што може да се види дека вкупен износ на штетите изнесува 34 милиони 397 милиони 748 денари. Вкупно оштетени земјоделски површини 102,6 хектари. Од посадените земјоделски култури најмногу штета има на посевите со индустријска пиперка на отворено 54,8 хектари, како и засадена во фолии 7,3 хектари, при што има уништо и пластеници од силниот ветар. Оштетени посеви Сопченка 13,1 хектари, Пченица 14,4 хектари, како и штета на посеви со Бостан, Дини, Зелка на отворено, Модар патеџан, Карфиол и други земјоделски култури. Штети имаше и на долгогодишни насади сливи, круши и лози. Согласно законската регулатива, откако Советот на Општина Струмица ќе го усвои извештајот на штетите, истиот се доставува до Републичката комисија за процена на штети, па до Министерството за финансии, односно Владата на Република Македонија, која одлучува со колку проценти од проценетата штета ќе биде извршено обештетувањето.